Верувам дека вака ќе бидеме и на 21 април заедно. Влегуваме во едно ново искушение за државата и мислам дека не е важно кој ќе победи, важно е резултатот да биде законски, регуларен и со тоа да обезбедиме датум за почеток на преговори со Европската Унија. Ние тројцата ќе имаме полесна работа, оти сите сме колеги, академски професори, се знаеме и пред трката и не верувам дека ова ќе биде трка за живот и смрт, него ќе биде една трка која можеби ќе отвори нова страница во изборната историја на Република Северна Македонија. Ја им посакувам и на моите два противкандидати успех. Кој е подобар ќе победи, но главно е дека ќе се придржаваме на ова што го потпишавме, а тоа е да ги исполниме обврските од кодексот.